الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال، إلى آخر الحديث. Благодарност неизмерна му припаѓа на Господарот Аллах Азза ва Джал, Севишниот Создател, Познавател на сите тајни, Створителот на животот и смртта, Управителот со сите појави на оваа земја. Салават и селам, мир и спас и благослов му донесуваме нашиот миленик и избраник од Аллах Джелле Джелану, последниот пејгамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам, на негова фамилија, асхаби, табиин и сите следбеници на овој дин кои го добро го следат до судниот ден. Пренесуваат двајца пренесувачи на хадиси и забележувачи, имам Бухари и Муслим, дека нашиот пејгамбер Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам секое утро и секоја вечер пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам правил дова на Аллах азза ва джалла. Ако е нешто се прави перманентно и постојано секое утро и секоја вечер се прави некоја дова, тоа значи дека е нешто многу важно и вредно. Да Аллах Джелле Джелалуху ти го даде тоа или те сочува ако се однесува на лошо. Па пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам го молеше на Аллах Джелле Джелалуху: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. و الله господару мој, сочувај ме, заштити ме од секираци и грижи. Аллаху мој, сочувај ме од секирација и грижи. Сочувај ме мин аль-аджз валь-касл. Сочувај ме од немоч и мрзливост. Сочувај ме од немоч и мрзеливост. О Аллах, сочувај ме од скржавост и кукавич лук. И о Аллах, сочувај ме од тежината на борџот, на долгот и зависноста од луѓето. Овие се осум работи за кои пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам бара од Аллах азза ва джалла да го сочува од нив. Ако пејгамбер барал, тогаш што преостанува за еден муслиман да бара заштита ка Аллах од овие работи? Од секирација и грижи, од немоч и мрзеливост, од скржавост, кукавич лук и од тежината на борџот или долгот и зависноста од луѓето.
Ovi se osum raboti koji pejgamber sallallahu alejhi ve sellem sekoje utro i sekoje večer, sekoja večer baral priklonište, pribežište i zaštita kaj Allah azza ve džel da go sačuva od ovih pojava.